И јас си велев така: „Еве, вчера петелот напрак ми пропе.“ Па си мислевме, гости ќе ни дојдат. Си велев, ти да не дојдеш да ме прошиш со нозбаџија, златен појас и сума дарој да носиш. Може со браќата едното рало гаки ќе го продајте за да направите свадба. Да не бил петел, туку коза. Се е сапи петелот кога пеел, в куќи или надвор. Оти? Ако гледал надвор, а не в куќи, би требало вие да одите на гости некаде, да се распрашате за некое момче за тебе. Сега мираз бараат, знаеш? Аха, мираз велиш? Ами, не е само миразот, треба момчето очигледно да биде за момата да го посака. Велиш? Велам, а ти да не си стоел ко мел темел ке што турале? Оти? Оти некако ми си исушен и запечен. Па да не ти имат заѕидано сенката в темел? Ау, на Јамперов се фативме. Ако мислиш за натпревар, шо не си седиш со другарите да се надлажувате, јас па мислев за друго си дојде. Сум, сум, да те видам да поприкажеме. За муабет се иде дома. Ами, не сме нармасани. Ами како ќе се армасаме ако не дојдеш на муабет или тато нема пари за нозбаџија? Ти ко што те гледам, не си баш ни јачи, ни ерџија, ни имашлија. Да не ми сваривте и кафе? Оти, мислиш дека немаме? Не то, страв ми да ми претече кафето, после да ме снајдот истурено кафе. Нема гајле, ќе те забај Зорка. Ама ко што те гледам, ко урочен ми изгледаш. Ама ај, да не кажувам многу. Ај, ај, кажи, оти да не ќам ќе ми кажеш. Велат другарке ти и дождот може да почека, но ти не можеш. Да кажеш што на ум имаш. Вистина, вистина, оти јас сакам да ти помогнам. Еве да ти помогнам. Тебе на минатото сред село те загледувала една чупа од Буништен. Она онаму каде што планувале свињето. Може те урочила? Што ако ме урочила? За да се излечеш, треба да се испрепелаш на местото каде што стоела таа. Мислиш на Буниште да се испрепелам? Така велат стари, може поубав ќе излезеш. Аха, тебе изгледа мајка ти не ти го покажала папукот на 7 години. Оти и тоа се користи за уроци? Не за уроци, туку за напредок. За каков напредок? Ако слабо му одат работите на дете, папукот му се покажува, за да му тргне нанапред, но тебе се гледа не ти го покажале. Ау, токму си токму. Шом вакви ко тебе ми идат, вистина не ми одат работите. Ај, ко така, со збогом. Од сега натаму по акалија ќе ги. Чекај де! Не биди на крај срце, ние само мајтап се правиме. Не се лути. Не се лутам ич. Ами оти си одиш. Не доликува на девојка со секого да прави муабет. До сега правеше муабет. Па ти реков ќе бидам по акалија, а ти со умот дур не се оставиш да не идеш. Јас од милост вака, не мислев јас лошо, со Асли накани сум дошол. Да ти кажам, видела баба гладни комити во една воденица и пошла леб да им донесе, а ми запти по неа. Ами како? И оделе по цапалките. Ете така. Добра намера, добар збор бара, ама да си ги криеш трагоите, разбра? Разбрав, е па ај со здраво и без гајле, јас ќе ти одам по цапалките, но само намус лош имам на Чичо да се прчам. Е па Чичо ти е пусто гојдо неженен. Сега глеј, па прај.